Обука за прва помош, кутии со основни материјали за оваа намена, како и промотивни маички добија денеска корисниците на Дневниот центар за деца со посебни потреби, заедно со стручниот тим кој работи со нив. Со тоа започна и првата активност на Црвениот крст од Струмица во реализација на проектот „Биди херој, спаси живот“. Во следниов период ќе следуваат повеќе наши посети. Целта на овие проекти се поголема социјализација на лицата кои го посетуваат центарот, кои имаат посебни потреби, за да можеме малку повеќе да ги вклучиме во заедницата. Ќе имаме креативни работилници, ќе имаме уште една ваква обука за која вие медиумите ќе бидете известени, се надевам ќе известите јавноста. Тоа ќе претставува една обука за одржување лична хигиена, па заедно со нашите волонтери, со помош на дефектолозите кои се овдека вработени, ќе одржиме оваа работилница. Од Црвениот крст од Струмица велат дека и понатаму продолжува нивната хуманитарна работа и со другите здруженија и организации на ранливи категории граѓани на кои им е потребна помош. Овој проект е наменет стриктно за Дневниот центар во Струмица, инаку соработуваме со Здружението Порака, со Здружението за слепи, со Здружението за лица со оштетен слух и говор. Со сите тие соработуваме, меѓутоа овој проект конкретно е наменет за лицата од Дневниот центар во Струмица. Во рамки на проектот „Биди херој, спаси живот“, штитениците на Дневниот центар ќе одат и на еднодневна екскурзија до Смоларските водопади. Акцијата, која се спроведува низ повеќе градови од Македонија, финансиски е поддржана од Мак Прогрес Виница.